Државата да размисли, 45% од младите сакаат да ја напуштат Македонија, е пораката која ја испратија 200 загрижени средношколци од центарот на Велес. Средношколците од 14 македонски града испратија порака до институциите и властите да ги вклучат младите во процесот на донесување на одлуки и да размислат како би изгледала Република Македонија доколку младината се исели од оваа држава. Преку уникатен протест, држејќи во рака балони во црвена и жолта боја, со кои ги символизираа боите на Македонија, се движаа од училиштето Јовче Тесничков до гимназијата Кочо Рацин. На целното место, во забрзан ритам, ги пукаа црвено-жолтите балони и ја напуштаа толпата еден по еден. По пукањето на последниот балон, на тротоарот пред гимназијата остана само испишаната порака, која произлезе од загрижувачките резултати од истражувањето на тема „Социјална инклузија и граѓанско учество на средношколците“, спроведено од Младинскиот образовен форум. На овој начин, преку символика, но без говор, средношколците решија да испратат порака и тие да бидат први кои ќе реагираат на ризиците од иселувањето од масовни пропорции и со тоа да ги повикаат властите и институциите да размислат кои се причините за ваквите загрижувачки резултати од ова истражување.